Аерозагадување ќе има се додека државата не се насочи кон поголемо искористување на обновливите извори на енергија, е ставот на сите еколошки организации. Ана Јовановска од Сдруженијето за одржлив развој и заштита на животната средина Go Green вели дека оваа зима покрај со економски ќе се соочиме и со еколошки предизвици. Ќе имаме големо загадување поради PM частичките, како и емисиите на стакленички гасови кои ги испуштаат термоелектраните кои користат јаглен и мазот, а нема да престанат. Не очекуваме подобрување на ситуацијата затоа што не гледаме одстапување од овие горива туку кон обновливите енергии, туку баш напротив се повеќе и повеќе се користат затоа што и поверувањето е поголемо. Загадувањето на воздухот исто го очекуваме дека ќе биде на високо ниво, дополнително и поради економската криза затоа што предпоставките се дека особено ранливите категории ќе се префрлат на горење на, нели, се и се што. Министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини уверува дека сите инсталации во нашата држава имаат А интегрирана дозвола, но и дека ќе се вршат почести контроли дали се почитуваат стандардите. Тој вели дека нивните политики придонеле последните години да се намали аерозагадувањето, но сепак тој процес не е лесен. За жал никогаш не бил лесно и брза можност ние да се правиме со аерозагадувањето, но тоа значи дека што ние направиме, ние менуваме грејење на државни институти, болници, градинки, стациони на полицијата и така натаму, тоа значи дека сме направиме поефикасно. Заради ние сме кажале од почеток дека и ние како држава, државни институции загадуваат, но исто време ние поддржуваме и граѓаните со што сме имаме можност, со субвенции, со инвертори и другите инструменти. Со нов закон за надзор на живна инспекција на живна средина, сега државниот инспекторат ќе има соработува заедно со локални инспектори и ќе можат да направат поефикасен и построги инспекции во локални инсталации. Нуредини порача и граѓаните да се грижат за животната средина и да ги почитуваат стандардите во однос на затоплувањето на нивните домови во зимскиот период.